Од денес во православието почнува Страдалната седмица, најтажната недела во христијанството која му претходи на Христовото распетие. Денешниот Велик понеделник се поврзува со влегувањето на Исус Христос во храмот во Ерусалим преполн со трговци. Разгневен што храмот се користи за продавање, а не за молитва, Исус ги расфрлал тезгите и ги избркал трговците. Уште поголема е поуката што Исус ја дава преку јаловото смоквино дрво кое давало листови, но не и плод. Секое дрво без плод треба да се исече и фрли во оган. Ова со други зборови значи дека секој човек што не живее во добродетел, вера и молитва кон Бога, ќе биде осуден како смоквиното дрво. Бдејте и бидете секогаш праведни, зашто никогаш не знаете кога Спасителот ќе дојде, е пораката на Велики вторник. На овој ден 10 девици го пречекале Исус, пет од нив зеле свеќници и масло, а пет излегле само со свеќници. И додека поитале да купат масло, вратата од храмот пред нив се затворила, зашто неспремни го дочекале доаѓањето на Исус. Заштото си